Наскоро кружниот тек кај полициската станица во Кочани ќе биде вратен во комплетна функција, односно возилата ќе можат да се движат двонасочно по улицата Кеј на Револуцијата. Иако за ова сѐ уште нема официјална потврда од локалната самоуправа, сепак веќе била донесена одлука на ваков начин да се растовари сегашниот саобраќаен метеж во централното градско подрачје. Ова решение засега е привремено, за да може да се обезбеди побрз проток на возилата и да се намали чекањето на крстосниците. Локалната власт останува на определбата да се изработи елаборат со кој ќе се бара подолгорочно уредување на режимот на сообраќајот, како и користењето на јавните паркинг места. За да се избегнат застоите во движењето на возилата по улицата Кеј на Револуцијата, по отворањето на кружниот тек се планира да се забрани паркирање од двете страни на коловозот, освен на веќе обележаните паркиралишта кај Центарот за култура и кај Централниот регистер. Според донесената одлука, оваа измена треба да се направи во најкраток можен рок, најверојатно околу Нова година, но сепак неопходно е претходно да се постави соодветна сообраќајна сигнализација за да нема забуни кај возачите. Измената на режимот на сообраќајот на централните улици во Кочани беше воведена на почетокот на февруари годинава, а мислењата во јавноста за нејзината исправност останаа поделени. Најголемите забелешки беа дека не се постигнал очекуваниот ефект за растоварување на метежот, туку дека возилата чекаат подолго пред да се вклучат или да го продолжат правецот на движењето на крстосниците. Граѓаните се шегуваа дека единствено во Кочани наместо кружен функционира полукружен тек, со што во прашање беше доведена и неговата изградба.